Пред и се ја користам приликава да се заблагодарам на нашите верни корисници на нашите производи и онлајн купувачи, за да може да биде ова реалност зошто сме денеска овдека собрани. Имено денеска го славиме на нашето бебе една година од неговото постоење на онлајн продажбата под нашиот бренд Сомнија Шоп. Имено дечките од дизајн иницираа точно пред година дена една идеја која што на многу лесен и едноставен начин, заради нивниот ентузијазам, волја и љубов, ја отпочнавме и еве денеска можеме да се пофалиме со резултат каде што реално функционира онлајн продажбата и реакциите кои што идат од страна на купците кои што купуваат се дефинитивно за респект. Имено нашата цел беше пред и се да може производот на Конфи Ангел, кој што се карактеризира со соодветен квалитет, да биде достапен за нашите сограѓани на Република Македонија, со оглед на тоа што надоместот за истиот е релативно мал и од тие причини сакавме да биде скоро во секој дом. Не само во однос на тој дел каде што можеше пристапот до нашите производи да биде непосреден и полесен, меѓутоа постои и друга причина од каде потекна идејата. Сакаме да бидеме меѓу првите кои што ќе потврдиме и покажеме дека користењето на личните податоци за купување онлајн дефинитивно е загарантирана нивната заштита и дека стварно она што сме се договориле во делот на самиот процес на продажба дека ќе го доставиме во однос на квалитетот, времето на достава и начинот или цената за која што истиот производ вреди. Од таа причина дефинитивно кажувам дека не застануваме овдека, продолжуваме и понатаму како на ниво на Македонија, продолжуваме и регионално да ја развиваме нашата платформа за онлајн продажба под Сомнија Шоп, меѓутоа дополнително пред малку имавме и состанок за визијата на компанијата во однос на интернет продажбата или ебе продажбата која што може да настане подлабоко во Европа, со оглед на тоа што дефинитивно еден од трендовите кои што мора да се следат. Процентот во однос на целокупната продажба не може да се произнесе со оглед на тоа што нашата целокупна продажба е извозно ориентирана, е прилично голема и во споредба со ова е еден голем чекор и напред за македонската популација, меѓутоа процентуално не би можела да кажам. Дефинитивно е намален сомнежот на користење на личните податоци и тоа ни беше една од целта, да потврдиме дека да, сме компактибилни и можеме да ги задржиме вашите податоци и ќе бидеме одговорни она што сме ви ветиле дека ќе ви го доставиме.